As dy kontrollet e rregullta dhe as katër kontrollet e jashtëzakonshme dhe të paparalajmëruara të çimentores Titan Usje nga ana e institucioneve kompetente shtetërore dhe lokale nuk kanë konstatuar se fabrika ndikon në rritjen e ndotjes së ajrit në Shkup. Gjashtë kontrollet, nga të cilat dy janë kryer në dy muajt e fundit të vitit 2025, kanë treguar se parametrat që janë matur nuk devijojnë nga ato të përcaktuara me lejen e integruar ekologjike A. Sot nga Inspektorati Shtetëror i Mjedisit theksuan se fabrika ka monitorim 24/7 dhe se këto të dhëna dërgohen në një laborator të akredituar në Gjermani. Точно е дека Усје има 24/7 мониторинг, кој имаат посебен уред кој е од германска акредитирана лабораторија, не е во можност тие самите да си ги штелуваат бројките и тие извештаи тие ги објавуваат на нивната страна. За да бидеме потранспарентни, заедно со директорот и министерот за животна средина правиме напори, првин меѓу нас се координираме, за да можеме на правниот субјект на некој начин да побараме информација од нив, таквите извештаи да можеме да ги гледаме паралелно и ние од инспекторатот и управата, се со цел да сме потранспарентни кон граѓаните и секако кон вас медиумите. Dhe meqë sipas autoriteteve, Usje punon në përputhje me ligjin dhe rregullat dhe nuk ka bazë për heqjen e lejes së integruar A, mbetet e hapur çështja se si do të veprojë qeveria pas rekomandimit të Këshillit të Qytetit të Shkupit për dislokimin e çimentores. Ценам дека едно е она што ќе се донесе како одлука, препорака или ќе се усвои во Советот на град Скопје, но друго е како владата пристапува кон решавање на проблемите, како разговара за истите и кои се институциите кои што треба да ги превземат соодветните мерки и постапки за да дојдеме ние до било какво решение. Да, ние рековме дека доколку таа препорака стигне до владата, доколку тоа е заклучокот на советниците во градот Скопје, како влада ќе седнеме и ќе ги видиме сите можности кои што стојат на располагање. Në Shkup janë 40 kompani me leje të integruara, ndërsa gjithsej në vend janë 120. Që kjo leje të hiqet, duhet që në tre raste të vërtetohet përfundimisht se janë shkelur rregullat e lejes. Ndërkaq, Ginovska thotë se studimet shkencore tregojnë qartë se kush ndot në Shkup. Но има студија направена на пет града низ територија на целата држава, која што се вршеле мерења низ текот на целата година, каде што покажа, кое што не е направено ниту од инспекторатот, ниту од управата, министерството, ниту од владата, ниту од оваа, ни од претходната, туку е направена од експерти кои покажуваат дека најголемо влијание врз амбиентниот воздух во Скопје имаат домаќинствата. Потоа се автомобилите, на трето место е индустријата. Не се амнестираме од тоа дека индустријата не загадува, сакаме да кажеме дека не е водилка во овој процес на аерозагадување кое е веќе децениски. Marrja e lejes së integruar A është një proces afatgjatë dhe zakonisht kompanive u kushton disa, madje edhe dhjetra milion euro.